Ги известуваме сите граѓани на Велес да бидат екстремно предпазливи во делот каде што минат возовите, бидејќи забележавме нивно минење додека рампите не се спуштени. Апелираме на голема внимателност и особена предпазливост на возачите и пешаците. Дополнително овој проблем го влошуваат и лошите временски услови кои што се карактеризираат со силни грмотевици и силен дожд. Бидете внимателни се додека не се регулира овој проблем од страна на надлежните институции.